На здравје. Па слушај, јас порачам да стават. Чекај. Затоа оти гледа, па јас сум од Габрово. Да. Јас сум надзорец од татко што тоа. Е, ка седиме така, ка правиме муабет, знаеш. Вика, па зашто ги ставаш? Викам, слушај да ви кажам. Ако ставиме вакцината, ако се деси нешто, може да речат, да речеме, ако не ја ставиме, па што правиме? Така е. Ќе речат, бе, утре, сите ќе речат, бе, да стави вакцина. Викам, ја ќе става и порачувам, викам, да стават сите. Оти за тоа, викам, тоа не е, викам, само Габрово или Македонија. Така е. Тоа е цел свет става. Така е, фала. Па ќе ставиме и ние. Тоа не боли вакцината, ништо не осеќаш, што знам, но нам што ќе се деси, што е. Здравје нека е натаму, да. Е, така. Фала ви многу. Малку опортуно делуваме, буни не телевизијата. На телевизијата са у 10 саат американците вика откажуваме Екстразенепа, употреба, АстраЗенепа. Да. А ние па едвај чекаме некој да ни ја исфрли, да ја земеме, да ја употребиме. Тоа е малку контрадикторно. Да, значи денеска почнавме со вакцинација, екипите се спремни, организирано е, до надвор ги пречекуваме пациентите, сите што се закажани доаѓаат, значи се држи дистанца, имаме ставено медицински сестри надвор да одредуваат ред, понатаму картончињата ги пишува други, се вакцинира, нема никаков застој. Времето е убаво, тие што ќе стигнат пред време почекуваат надвор на растојание. До сега сите што се закажани пациенти се вакцинирани, тоа се луѓе повеќе од 77 години. Знаете, они бавно се движат, меѓутоа ние сме добро организирани, имаме доста медицински сестри, доктор во вакцинации, во вакциналниот пункт, така да се оди по ред како што треба. Во Македонска Каменица ќе почне на втора смена, значи од 3 саат ќе почне вакцината, заради тоа што тогаш имаме смена доктор, немаме доктор по школска медицина и во вакциналниот пункт моментално немаме доктор, на породилна ни е докторката и заради тоа почнуваме од 3 саат.